беше дискутирано за можноста како Република Македонија, понатака и нашите аеродроми, да бидат вклучени во тој систем на глобална навигациона, сателитска навигација, и со тоа да се надминат оние проблеми кои ги имавме во минатото, кога заради магла или други временски непогоди мораше аеродромот во Скопје да биде затворен повеќе дена во особено во зимскиот период. Нашата цел е, значи, да се вклучиме во тој европски сателитски систем